Zdravo. Z 35. Z 35, zbor 35. Germanski od zbor Salz. Se pišuva S-A-L-Z. Po naše cet ponivno. Salz. Може да се чита и залц. Значи рековме дека С-то еднаш е С, С-то еднаш е З, С-то еднаш е Ш. Салц. Македонски солца. Солц. Солца. Сол. От сол. Сол. Солца. Салц. Залц. Английското. Salt, salt е от солта. Salt, salt, солта. Во оваа прилика исто ц, т, како што рековме национ, натион. Пак, ц, т. Врти случај, македонски збор. Без сол, нема живот. Натриум. Тоа е тоа. Божја работа. Значи, сол, солца, салц, солта, салт. Салц. Залц. Како год. Сол.